nuestras conquistas y pensamos que nos vamos a hacer un cabrito y un cabrito de prisionero de la vida. Ja som Robi Ilijevski, roden u Ljubanci, Skopsko. Jeden som Sova, drugar som učesnik, soborec na povije Tuka, a Asmomci. Koga završi zasedanje to na Asmo, delovi od 2. makedonska brigada dojdova kaj nas, bi rekao, Skopska Crnagora, u Skopsko. И тука во Љубанци престојуваше, би рекол, скоро дечината од Асном. Така да, со овие луѓе бев запознат уште тога их како дете. Бев соборец со тоа што бев помошник на главниот снабдител на партизанските одреди и соборец, би рекол, за цело време, додека не ослободивме тоа време Вардарска Македонија. За сега би бил благодарен доколку сите кои сте директно на планетава македонци да се обединиме. Ние тука имаме формирано Македонски национален ослободителен фронт за ослободување на македонската целост и да формираме прва македонска национална држава. Овој момент сме пред еден историски чин кој треба да го сватиме најозбилно и потребно е народот да се обедини околу Народниот Македонски Национален фронт за да ги сочуваме придобивките, би рекол, на историјата на македонската нација и за нејзина одбрана потребно е обединувањето да избојува, би рекол, целосно обединување и ослободување и заштита на националната држава. До сега не сме имале национална држава како, би рекол, едно народ, сме имале држави од пред 2000 години. Е нашата држава е една од најстарите во светот, Европа. Е многу подоцна од што сме имале ние, би рекол, државност. А на масите тие наши, би рекол, држави биле на некој начин толку хумани, толку интернационални, што ги обединувале сите жители, сите кои сакале да бидат во неа слободолюбиви сожители. Додека ево и до сега имавме, би рекол, своја држава, ама формирана 1991 година на лоше основи, у ствари на етнопартиски државички во конфедерација. Значи, македонската држава до сега беше конфедерација на етно-македонски државички. И тие така наречени партиски државички, етнопартиски државички, сега се издвоила од нас, би рекол, матичниот народ, од државотворниот народ, не предадова, како што и порано, секогаш со посолниците, кон посолниците се преклонува. Сега мораме за прв пат да се свестиме и да формираме своја национална држава, што значи Македонија на македонци. Оваа борба и оваа свест веќе е со повеќе векови, арно ма до сега немала прилика
за да се таква формира. Ние не сме против никого, никого не бркаме, а нома секој кој не сака да прифати македонска национална држава има слободна виза, излезна виза. Па дури кои ќе покажат зади и неповратност. Затоа ве замолуваме сите македонци, сите етнонационални пород потекло да се членови директно, односно државјани на Република Македонија или да се под јурисдикција на туѓи, односно окупаторски држави кои ја окупираат делови, односно веќината на македонската целост.